Мислам дека тука не треба никој ниту да има дилема, ниту па некогаш имало дилема. Јас сум човек кој што бил стипендиста на италијанска влада. Сум поминал таму магистратурата и докторатот во Германија, стипендист на германска влада. Така што мислам дека тука немаме никаква дилема, господин Борисов. Тимчо е исто образован во Соединетите Американски Држави, Влатко е женет за Американка, пола Американец. Александар не е, ама е вториот брак. Вториот брак. Долго време е бил во Страсбург, во Совет на Европа. Совет на Европа. Така да тука не треба да имате никаква, нити па некој треба да има никаква дилема. Така, по тој вопрос. Правиме по таа тема. Вие подкрепяте ли договора за благососедството меѓу Българија и веќе Северна Македонија? Се што може да биде позитивно и за двете страни, за двата части, и за едни и за други части, и за Македонија и за Българија, ние подкрепяме. И тука исто така не треба да има дилема. Тоа е многу важно да го знаеме, да се чуе јасно, што демокрацијата е. Мислам дека е добро, да. Не се знае утре кој ќе спечели во Северна Македонија. Ние знаеме. Ние знаеме. Дали социјалистите? Сега. Ние знаеме кој ќе